Во ред ви благодарам. Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Владата на Ковачевски е влада на порази, на притисоци и автократија. Власта е само слеп извршител. Единствениот начин на кој што тие владаат е преку притисоци и уцени. Антивладиното расположение кај народот секој ден се зголемува и со секој насилен обид на Ковачевски и СДСМ да се одржат вештачки на власт. Тоа го знаат и во Социјалдемократскиот сојуз, тоа го знае и самиот Ковачевски. Залудно се трудат да вршат притисок врз било кој пратеник. Тоа е само уште една потврда за недемократските методи со кои што се служи власта. Прво ги навредуваа и напаѓаа медиумите. Сега со истите методи утираат и по своите членови и пратеници кои се за предвремени избори. Токму пратениците од мнозинството чувствуваат и знаат дека оваа власт треба да се смени. Затоа владата на Ковачевски користи посредници и со нападни методи ја одржува власта. Но власта треба да знае дека внаквиот начин е обратно пропорционален и со нападни методи нема да успее ништо, напротив, ќе овозможи само за намалување на нивниот рейтинг. И недалеку од денес, ако Социјалдемократскиот сојуз продолжи со вакви погубни политики, тие сами ќе си го поставуваат прашањето, затоа што голема е веројатноста да престанат да постојат. Се поголем број на членови на Социјалдемократскиот сојуз и нивни функционери сваќаат дека агонијата со оваа власт може да се прекине само со предвремени избори. Тие гледаат дека Социјалдемократскиот сојуз се претвори во владин приврзок. На секој ден власт со Ковачевски е лошо и за самата СДС и за Македонија. Никој повеќе не се плаши на закани и притисоци од оваа власт. Нивниот политички крај се ближи, а одговорноста потоа ќе дојде. Ви благодарам.